Државниот обвинител Љупчо Коцевски, очефот на Скопското Вишо јавно обвинителство Мустафа Хайрулах, барал нешто да преземе за да ги подобри нарушените меѓучовечки односи во обвинителството со кое раководи. Вака тој го објасни телефонскиот разговор, кој во септември го имал со Хайрулах, кој пак белешките од тој разговор ги достави до Советот на јавните обвинители, со што тврдеше дека Државниот обвинител му вршел влијание во врска со предметот за бонусите во специјалното јавно обвинителство. Коцевски вели дека во јули добил представка од вработ во Вишото јавно обвинителство, што било причина да разговара со Хайрулахи. На ден 19.9, тоа го посочи самиот Виш јавен обвинител, обавив разговор со Вишиот јавен обвинител и му кажав дека состојбата во Вишото јавно обвинителство не му е добра и тој како јавен обвинител мора да преземе одредени работи да меѓулюдските односи ги реши, затоа што по она што стоеше во представката, меѓулюдските односи са за дел од вработените многу нарушени. Извештајот од спроведениот надзор во Вишото јавно обвинителство се уште не го добил, уверува Коцевски. Очекува дека наскоро ќе го добие и вети дека ќе го сподели со јавноста. Освен што неколку години, иако требало не бил извршен надзор во Вишото јавно обвинителство Скопје, дополнително го потикнале и сомнежите за незаконитости по пресудата на Врховен за бонусите на СЈ. Потврденијата на Хайрулах дека делови од извештајот од надзорот незаконски биле изнесени и доставени до јавноста, зашто споделил видео снимка за која тврдеше дека ја добил од свиркачи, новинарката на Слободен печат кажа дека таа е следена и побара јавното обвинителство да го открие непознатиот сторител. Од страна на јавното обвинителство се преземаат интензивни активности и се надеваме дека во многу брзо време ќе имаме резултати. Имајќи предвид дека се работи за предмет заведен во кон, тоа значи дека е насочено кон непознато лице кое презело некакви инкриминирани действија. Се уште тоа лице не е идентификувано. Коцевски најави дека надзор во следниот период ќе се изврши во основното јавно обвинителство за конење на организиран криминал и корупција со кое раководи Ислам Абази. Таму последен пат контрола била направена пред 2,5 години, а пред тоа според државниот обвинител не бил извршен никаков надзор 4 години.